Попладнево разговарав со жителите на село Милетино и село Блаце во општина Брвеница. Луѓето овде ми се пожалија дека голем број на млади им се иселиле во странство. Покрај ова, како проблем, за мене е и тоа што младите кои не се иселени во странство се оставени на маргините на општествениот развој. ВМРО-ДПМНЕ, како партија која што ќе ја формира идната влада на Република Македонија, е свесна за сериозноста на овие проблеми и затоа се обврзува дека ќе обезбеди услови за вработување на повеќе од 50.000 млади луѓе во текот на нашиот четиригодишен мандат. Понатаму, преку современ студентски и ученички стандард, ќе обезбеди младите да конкурираат рамноправно на пазарот на трудот, ќе направи активно учество на младите во носењето на одлуките и ќе направи спорт и култура по нивна мерка. Ние на ова се обврзуваме и ќе донесеме како повеќе за сите, така повеќе и за младите во Република Македонија. Ви благодарам.